Младите Роми од седум различни држави од денес па до недела ќе учат едни за други, ќе ги разгледаат проблемите со кои се соочуваат во своите држави и ќе бараат заеднички решенија. Со директна финансиска поддршка од премиерот на Република Турција ќе ја развиваат Балканската социјална мрежа. Проектот е насловен „Младите Роми заедно во иднината“, а е имплементиран од Балканската унија на Роми и локалното ромско здружение Авена од Кочани. Целта е да ја развива социјалната мрежа меѓу младите Роми од Србија, Косово, Албанија, Турција, Босна, Македонија и Романија. Ќе биде формиран работен тим кој ќе ги вклучи и анализира потребите и проблемите на Ромите и ќе се работи на изнаоѓање решенија за истите. Ќе се работи на зајакнување на врските меѓу невладините организации од Балканот и на создавање мрежа од самите Роми за нивно вклучување во тековниот живот, ни изјави Џулиета Мемедова, координатор на проектот. Ова ќе биде прва балканска мрежа во чиј фокус ќе бидат повеќедневни обуки за развивање на лидерски вештини и подготовка на проекти. Во овој проект се вклучени и 10 млади Роми од Република Македонија.